истото го сметам за Радишен и дека дури на Антарктик кој еден ден ќе отидам, кога ќе ме прашат од кај си? Од Радишен. Каде е тоа? Викам. Снајди се. Не е каде е тоа, како е тоа? Втора сезона и 20-та епизода на Анекта. Извинете што периодов ме немаше, но го лансиравме првиот подкаст агрегатор во Македонија, подкаст МК. Од сега Анекта ќе може да ја гледате и таму, но би ве замолила да ме заследите и на Facebook, Instagram, но и на YouTube каналот. До сега по аналитиката се види дека повеќето луѓе што ја гледаат емисијата и што ја гледаат Анекта се луѓе што не го следат профилот, а за да може да стасаме до повеќе домови и што повеќе луѓе да го видат подкастот, еден follow и subscribe ќе ни значи многу. За вас е тоа бесплатно. Исто така, ако сакате да ја слушате само аудио верзијата, стиснете subscribe на Spotify каналот на Анекта. Долго време се мислев кој да биде гостин во новото студио. Гостинот требаше да биде во Анекта минатата сезона, во старото студио, но така се случија работите. Па го угостивме тука помеѓу гоблените и новата опрема и новото студио, за кое сум особено горда. Прво ќе ви дадам еден мал хинт, приградски хардкор, една од песните и еден интересен спот кој го има заедно со својот бенд Trendkill. Станува збор за Калин Марковиќ, Каљо Масниот, на многумина ви е познат од Furion, од град, од Facebook, од социјалните мрежи, но на сите претпоставувам ќе ви биде интересен овој разговор, затоа што кога имав мини анкети, кого сакате да видите наредно, во многу од одговорите стоеше токму неговото име. Па постои ли подобар гостин за ребрендинг на мојот подкаст од некој што доаѓа од другата страна на Скопје, односно дали има подобро комбо од комбото на Драчево Радишани? Ке кажев пауза после рекламите, но се уште немаме ни реклами, ниту спонзори и се надеваме дека тоа наскоро ќе се смени. Така што уживајте во наредниот час и половина и пишете, коментирајте, стиснете subscribe. Ние сме тука да исполнуваме желби, а вие уживајте во тоа што јас го подготвувам за вас. И па, ајде, добре дојде, како си, Каљо? Одличен ти, фала на поканата. Супер сум, се надам добро се слушам. Требаше предходното студио таа сезона да ја затвориме со тебе, а ми испадна во новото студио вака да те пречекаме со гоблени и со вода за кафе. Не те прашавме, ама ќе те прашаме после, или не пиеш кафе? Кафе после 5 течко, затоа што Пијана сам какао. Пијана су како ја го пијам кафе после 5, најверојатно до следниот вторник, само не спијам. Тоа ради спортот или таков ти е лајфстајлот, не пиеш кафе? Не пијам, освен од сабајле, и може уште едно на кај 1,5-2 ако потпаднам, иначе но ме држи буден. Не ти треба тебе повеќе стимул од тоа што си. Пресметував баш Furion од кога е? Има веќе полнолетство? Furion нема уште полнолетство. Сега ти кажам, прва свирка ни е 2008 и тоа се 12,4,16, ама со оглед на тоа дека се оформивме 2006, ако збориме за постоење како полнолетство, да, мада бендот почина далеко пред полнолетството. Ама беше супер прича. Од средното урце, така? Од таму почна? Да, тројца од петорицата членови бевме таму, Анте беше од Карев и Мацко година постар од Корчагин, ама секогаш сакавме да кажеме дека така сме средношколски орцашки бенд, многу бевме горди на тоа некако, таму се споја работиве. Good times, good times. Ама не знам дали се забележал, дали имаш видено дека
Уште се фура тоа во Орце, уште има бендови, уште деца прават свирки, поетски читања има, Орце си остана тоа. Дефинитивно, и ќе ти кажам зашто, барем у моја генерација, зашто беше тоа така. Орце е едно уникатно место од аспект на тоа дека секогаш имаше кадар на професори, особено во предмети мене што ми биле драги, не знам, македонски јазик, филозофија, историја, музичко и така натаму, работите што повеќе ме интересира, имаше кадар кој што те охробрува како личност, не како ученик, да размислуваш малце по контракултуролошки, да речеме. Значи да не се срамиш ако си дел од некоја заедница која што е нели надвор од тој мејнстрим. Така што особено мојот класен Душко Стојановски по македонски, секоја што критичко размислување тоа, знаеш, и за работи со кои што не сме се слагале со него, беше спремен да разговара и некако мислам дека едно јадро на деца има такв, дали е до зградата, некои подземни води, некоја енергија, ама и наставничкиот кадар беше така, ама и си имаше некоја енергија, знаеш, има многу историја у тоа место кога ќе видиш дека бар за мене еден од најуспешните македонски артисти на сите времиња, Васко Атанасовски, е исто дете од Орце. Значи сима историја, сима Јас зашто. имам многу колеги што имаат во Орце Николов. Сонја Николовска доби сега награда за животно дело за новинарство, има завршено во Орце. И многу добри други колеги. Супер, апсолутно многу, знаеш, беше таква средина, сега е некој тип на, да не речам елитна институција, затоа што не знам, ја Орце го следам цел живот и од кога завршив таму пред, која беше пред 750-800 години. И го следам развитокот на школото, знаеш, ме интересира уште што се случува таму, пошто ми се многу драги спомени сето тоа од времето јас кога сум бил младич, ама сега гледам дека е некој тип на така малце поелитно школо, па тешко е да се влезе, па има приемни. Ние кога бевме генерација не беше тоа случајот, ама она што барем колку што разбирам и колку што гледам, уште го задржи тој дух на да може секој од секаде да дојде, да е можда таа елитистичка нишка е на принцип на знаење, на умешност на ученика, не на ти си од Козле, од Центар или слично, како што во некои други школи кои што не би сакал да ги именувам, Јосип Брос, каде што е многу побитен тој некој социјален статус, отколку што е во Орце, например, и деца што ги гледам сега се, знаеш, елит левел во однос на интелект, во однос на способност, во однос на нешто друго, а не нарочито и статус, што мене ми е супер. Па јас држев клуб по новинарство на МОВ. Пауза да направам, видам како имаше многу деца од Орца. Јас се зачудив деца што на 14-15 години, што страшно многу работи знаат, страшно многу се во тек со што све се случува, ти ги прашаш за шо би известол, ти кажува технологија, кога онака не знаеш ни не си чул пола работите они што ги знаат, така што веројатно уште си го држи тој статус. А зошто, еве, знаеме од каде почнала, како се определивте на кај треш метал тогаш да правите? Металци бевте? Тоа ви беше трлото? Тоа ни беше трлото, дефинитивно. Види, начинот на кој што ние правевме музика, многу генеричен начин на кој што секој металец размислува во тие години. Сакаш да е нешто брзо, за гитаристите е битно малце технички да изгледа по интересно, по тешко и кога ќе ги земеш сите фактори, еден заеднички содржател е треш метал. За сите ти работи што за почеток ти требаат, затоа што си го бараш изразот, нели, како дете, ама еви до ден денес голем дел од децата што се металци се стремат према тоа, затоа што е не е да речеш нарочито лесно да го правиш, ама е, како да ти кажам, едно од по интересните работи кои што можеш да ги правиш на почеток во бенд. И така ни се развиваше правецот. Ние и албумот кога го снимивме на крајот од денот видовме дека не сме толку треш метал колку што сме мислеле,
Ама беше супер искуство. Многу ми е криво што таа приказна заврши, али бенд, жива работа, А, деца. Колку албуми издадовте? Мисли, че не е еден само, Само еден, 2013 така? 2013 Thrashing Folks и имаше уште 6-7, не, помалце, 5-6 песни за друг албум, ама како да ти кажам, некако природната младолачка страст се Нема освоивте награда на гитаријада у Миравци. Тоа е со тој вистина. бенд. Тоа е вистина. Не би сакал да се споредувам со, не знам, лидерите на слободниот свет како, не знам, Џозеф Бајден или Макрон или кој да е сега во Енглеска, не знам како се каш индиецот, али слободно нека се пофалат со прва награда од гитаријада во Миравци. Инаку Тоа не беше на освоивме почеток, прва нели? награда, освоивме трета. Тоа беше 2008 едно од нашите први свирки. Кој бил по манго под вас да освои прва и втора, се сеќаваш? Да, второ место беа Корени од Стојакова. Тоа е ептен таму непотизам, дека од Да, комши. тоа е многу од комши. Дополнително мислам дека ја заслужи и првата награда затоа што толку добра ракија донесува момците за сите што сосема беше окей. Првата награда ја освои 3D од Кавадарци, кој што бе еден многу интересен бенд, бе гитара, бас и битбокс. И правеа многу интересна музика, ама исто многу кратко траја 2-3-4 години максимум и таа приказна заврши. А беа многу интересен концепт и нешто што бар на Балканот во тоа време, па може и пошироко, го немавме видено како бенд. И беа некоја многу интересна екипа, ама живот се деси и прекинаа да свират многу стандардно Веќе не македонски. се никаде во естрадава. Не се во сцената, да речеме, години нанасат. Имаш Години тоа нанасат. забележано колку, мислам, си има случајно вакан интервју на некој што е од сцената. Да чепнам да прашам естрадата, очи ќе ми извадеа. Види, за да бидеш естрада, мислам дека треба да свириш пред луѓе што не ги знаеш по име и презиме. Со оглед дека ние од сценава, сите 500-600 луѓе максимум што можеме да се собереме, ги знаеме по име и презиме. Не е баш и некоја естрада. Не сме баш Баш. некој Джастин Тимберлейкови, нити Джастин Бибери. Вие победивте и на Metal Battle во Хавана, тоа е веќе наредната година, 2009, нели? 2009, да. Значи, тоа беше еден прекрасен момент, иако сум лично многу против надпреварување како концепт во уметност. За млад бенд, супер можност, отидовме, свиревме на Вакен, еден од најголемите Беше во тогаш Германија, најголем, така. Тоа е село близу Хамбург, каде што свиревме во тоа време најголемиот метал фестивал во светот. Од тогаш има 3-4 фестивали кои што веќе го и во апсолутен обрт на средства и во број на бендови што ги носат, го претрка Вакен, да речеме Hellfest, па има 3-4 во Соединетите Американски држави, но во тоа време беше дефинитивно најголем. И за младо 19 годишно момче што сака екстремна музика е апсолутен сон да ти се случи. Таму имаше некој, не знам, и тоа беше некој надпревар, па на крај подпишуваа бенд, па подпиша еден бенд. Има претходно исто така на тој Metal Battle 4-5 бенда кои што беа исто подпишани на нивните Wacken Records, ама тие бендови никад не заживеа, нешто да речеш. Ни со големи турнеи, ни со ништо. Така да поише беше искуството да отидеш таму да свириш, не знам, да гледаш бендови 3-4 дена и убаво да си поминеш. И претоставам и голема публика има, не знам дали сте биле на мейн стејдж или некаде од страна, ама Тоа пак беше имало најмалиот многу, стејдж. многу народ. Значи, ние свиревме пред прилично многу, пред 2-3 илјади луѓе, што е за пилиштари од Радишани, не знам, Центар, Лисиче, Припор. Добар учинок. Зашто се случи тоа? Тоа не се случи затоа што ние бевме некој бендишта и луѓето едва чекаа да не гледаат. Туку е поради фактот што Вакен е многу близу морето. Не е на море, ама е многу близу морето.
И често идат облаци, често има врнежи, почвата е одвратна таму кога се врне буквално. Ние на субота свиравте. Ние свиревме во шатор. И пред нашиот настап, што беше нешто као 4 попладне, кај што тек се будат металците од претходната вечер, кои што, не знам, испиле све на светот и доаѓаат, знаеш, луѓе во полека на концертот, на фестивалот, нели? И ние тргаме да свириме и гледаме дека добро има некој 3-400 луѓе, не е лошо. Се местиме и се вртам после 2 минути фатило да врне. Луѓето се засвонат, имаше 2-3 луѓе, така нешто. Таа сцена толку, мислам, не беше мекст аут, ама можда претерувам со 3, ама околу 2000 луѓе имаше и беше луда атмосфера се случи. Тоа беше многу јако, што многу луѓе си помина супер, што мене ми беше голем кеф. И таму да не им отиде со кимона? Не, тогаш не вежбав борички вештини. Тогаш отидов само со добра волја, четка на главата и да не речам кревко младолашко его спремно да биде скршено од музичката индустрија. Јас паметам еден настап со кимоното во Хавана. Единствен беше тоа или имаш? Имам 2 настапи во Хавана конкретно со кимоно. Значи, ова зборам за летна Хавана, беше во кимоно. Немаше многу гужва, ама имаше кимоно. Да, и еднаш во зимска Хавана, кога свиревме со Перо де Формера. Имате свирено со Перо де Формера, ми стекна и на тоа. Да, тоа беше супер искуство Хавана. Не можеле да најдат поприклонна предгрупа од тебе на Перо де Формера. Апсолутно, многу ми е криво што, мада никогаш не се знае, со Горан Бишеваc Бишке треба да снимеме и дует некогаш у животот, двајцата сме, така да речам, гломазни љубители на фолк музиката, така да мислам дека тоа би било една плодна соработка. Каде и што прави сега, јас немам видено човеков нешто ново да Перо де извади. Формеро свират низ Србија, нема дојдено од тука одамна немаат извадено хит, да речеш, а музика вадат. Ама мислам дека има еден период кај што буквално, нема да речам месец за месец, ама квартал за квартал вадеа хит. И колку и тоа да е, знаеш, наивно и комично и се, тоа е бенд што многу работи. И во тој период кај што беа мега популарни, мислам дека стварно добро искористија и дека многу добро се поставија, знаеш, турбо фолк метал, не е тоа толку наивно колку што сакаме да мислиме. И тој сценски настап и тие композиции да звучат така како што звучат е многу работа. По испотовите? Апсолутно. Во однос на продукција, пошто не сум некој репер да кажам, сум снимал 3-4 спота. Сум гостувал уште на, не знам, 3-4-5 сигурно. Нешто од нешто разбирам, ама начинот на кој што они снимаат спотови стварно е за поздрав и за почит. Значи продукциски, не знам, коли, трактори, одење, локации, именување, клубови, изнемување, светла. Не е тоа наивно, не е тоа нешто што се прави, брат, имаме 150 евра и другарче. Да, личи мислам баш дека и доста работа треба, и тоа кошта. Иако балерина во депонија игра, нажалим, драга, испало е срање, ама кошта тоа баш пари. Вашите спотови, мислам, спотовиве на од сцената луѓето на луѓето во Македонија, што пари коштаат, не коштаат ништо? Голем дел да ти кажам дека стварно е за некои смешни пари. Затоа што стално се гравитираме према do it yourself начин на функционирање и парите што се инволвирани се стално некои смешни, затоа што од една страна е што што се немаат, нели, пошто сме металци, панкери, голтари и слично, ама од друга страна е што и човекот што ти го снима спотот 90% ти е некаков тип на другар. И убавата работа е што, ајде да почнеме од негативното. Негативното е тоа што луѓе што на вистина зборат, луѓе што на вистина прават, не зимаат парите што ги заслужуваат, затоа што апсолутно некој да седне и да ти сними спот е многу работа. Без разлика дали сега ние четворица ќе се наместиме и ќе свириме тука и ќе правиме нешто, или е, не знам, цела приказна со камери, со сценографи и слично,
пак во Македонија тие луѓе мислам дека се екстремно малце платени. Дури за наши услови. Ја дотолку повеќе во нашава сцена кај што ти се другари знаат колку ти можеш да изводиш од некој бендски буџет или од некој генерално собствен буџет за да го платиш тоа, ама по друга страна позитивниот аспект на таа приказна е што луѓето се држат, се грижат едни за други. Претпоставам дека и на нив како и на вас не им е единствена работа сега, Апсолутно. снимањето, продукцијата. Апсолутно. Кога ќе видам со кој све сум соработал, не знам, со Рајхел, со Симон, со Богдан, со еден куп луѓе кои што сме соработувале со Палитов и слично, сите тие луѓе мање више мене ми се другари. И сите тие луѓе многу повеќе мене ми направиле услуга него што мојот спот, не знам, на мојот бенд спотот ќе го гледаат луѓе и слично. Да, можда ако е некој почетник има портфолио, супер, имам снимено спот, чисто да го видите како дел од моето портфолио, ама пак ти зборам за луѓе кои што мање више се некој тип на професионалци од многу млади, не им требале моите 1700 views за да им помогнат за нешто. Убавата работа е тоа што многу луѓе си помагаат едни на други. Па тоа јас го забележав и со мојот подкаст, затоа што беше Џоле од СМАТ, првиот од сцената по-сериозен, и тоа после таксират и беше многу гледан. Например, редовно се брифирам и ми дава предлог за гости Урош Велјковиќ. Урош е цар. Така што јас ја гледам и од таа страна ги гледам работите дека веќе многу одамна и мене некако луѓето од маргините ме земале како своја, затоа што баш ја гледам таа помош без никој да очекува дека сега јас кај мене ќе те викнам или ќе ти давам пари, што е стварно многу ретко. Како да ти кажам, нема ни некој пари да играат голема улога, мислам дека некој денар можеш да направиш, апсолутно. Мислам, бендови кај нас има многу бендови што се трудат, али никој во било кој сегмент од андерграунд музика никој не живее од музика, па дури ни диџеи и што... Супер Хикс не знам дали живее од музика, да не претерам. Мислам ги знам дечките, секој ден има работа, затоа што они доста свират, имаат и доста големи настапи низ Македонија, се стварно легендарен бенд. Ама не, секој си има деца за раѓање и работа, затоа што за они да живеат од бенд, они буквално би требало да имаат 100-200 датуми годишно за да се вакво. Знаеш, тоа и на светски рамки е така. Голем дел од америчкиве бендови доаѓаат по Европа, супер турнеа 30, 50, 60 дена. Ти мислиш, леле, ова е некоја рок звезда, ова е нешто ау, ова е нешто вау. Се враќа назад во Бостон, во Нью Орлеанс, во Бојзи, Ајдахо и работи. Келнер работи, физикалец работи на овакво. Тоа се сите луѓе кои што кога се вратат имаат пари за 10 дена преживување после турне. Најголем дел од бендовите. Легендарен бенд Lamb of God, Randy Blyne, нивниот вокал вика, не препорачам на млади луѓе да прават бенд, вика, како професија. Ка свирам 30 години, човекот беше во затвор еден период заради еден скандал во Чешка, многу работи му се случија, значи бенд што свири, вика, па еве, вика, после 20 години успеав да си купам джип Toyota на старо. Што кај нив е, не знам колку нас некој да каже, супер, најдов едно пунто од 2013, добро е, нема 120.000 има поминато и тоа е. Добро, мислиш тоа исто и Џоле го праша веќе кога некој создава, прави музика, дека тој товар дека не живееш од настапите, дали нешто ќе продадеш, е многу полесно за создавањето, затоа што знаеш дека имаш денес регуларна работа и нема да зависиш дали колку свирки ќе имаш во месецот. Ова е можда најдоброто прашање што некој го поставил во историја на поставување прашања за музичка сцена. И би сакал да ти кажам дека имам лесен одговор, ама ајде вака да се изразам. Кога си млад, особено кога си млад, секој има сон дека
тоа би му било професијата. Музика би му било професијата. Јас ќе правам песни, јас ќе одам на турнеи. Не знам, дали е тоа на младолачки сон за сакам внимание, леле, девојки после свирка, ау, газење, ау, супер, ау, едно друго, ќе ме зборат луѓе, ќе ме сакаат. Си влијае на тоа секако, ама мислам дека во некој момент сите ја поминуваме таа фаза на некој 18, 19, 20, кај некој подолго трае, супер, сега ќе бидам музичар. Ова сакам да го работам во животот. Ова сакам да го работам во животот може да ти успее во Германија, Шведска, не знам, Холандија, каде што тебе, затоа што сум угостувал милион бендови, дома сум организирал и настани, знам како е. Па демек, кој викам, дечки, стварно многу лошо помина свирка, знаеш, немам поише од 60 евро да дам. Тоа вие викам да јадете и до следниот град да стигнете до Охрид. Викам, толку е. Абе, нема гајле, зашто? Не, викам, ние имаме 6000 евро од општина ни дадоа за да правиме турнеја. Кога ти во Македонија ќе слушнеш некој што не знам, Тамара Тодевска или заслужен граѓанин на ДУИ да добие 6000 евро од владата за нешто. Нема да се деси. Тоа се дешава во Фрајбург во Германија, што е нивното Беро. Разбираш? Да, имам зборувано и со писатели као мали градчиња, они живеат за Апсолутно. фестивалот и Апсолутно. сериозна пара даваат за тоа. Апсолутно. И знаеш, у тој младолашки филм што си го правиш е супер. Јас сакам музика, јас сакам од ова да живеам, ќе биде супер, ќе биде одлично. И после се случува растење и живот, каде што ти сваќаш дека ова не само што е тотално неисплатливо, те кошта пари плюс, затоа што никој во Македонија, барем ние по андерграунд бендови што сме да речеш, никој нема заработено повеќе од што има дадено. Стално имаш повеќе дадено. Дали е за опрема, дали е за не знам, за овакво, за да направиш мајчки или слично за се дешава нешто, нели бендов да ти тргне од некоја нула. Генерално кога ќе видиш ЕСАПот на поголем дел од бендовите дека поише имаат дадено него што имаат земено пари од свирки, од продавање на мерчендайз и слично. И мислам дека убавата работа на тоа што знаеш, имаш редовна работа и сваќаш дека од ова нема да живеам, ти дава некоја слобода апсолутно. Затоа што не осеќаш притисок, леле сега мора ова се случи, вака се случи или по секоја цена дека мора да се сними месецов, годинава, како и да е. Апсолутно. Кога тоа го сватив многу полесно со мојот сегашен бенд Трендкил, многу полесно ми тргна некако животот за размислување за тие работи. Затоа што не гам илузии дека ние ќе станеме некаков бенд сега и сите ќе дадеме отказ и ќе идеме на турнеја 40 дена и ќе станеме мега популарни и ќе направиме хит. За да се направи хит, голем дел од работите кои што доаѓаат со тој успех, треба да си ги платиш. Дури големи бендови кои што сега полнат арени и слично, во даден момент платиле да бидат дел од турнеја, дел од фестивал и слично. Тоа е еден индустријски стандард. Ние со Фјурион имавме таа шанса, не ја искористивме затоа што не можевме за 4 дена да собереме 4000 евра, мислам дека беа во прашање тогаш. Се откажал бенд, ти нудат Orphaned кој што во тоа време беа доста голем бенд. Имаме место, дечки, ако сте за, знам, контактира со Милан што не беше гитарист, ако сте за, као имате место автобуси, има кај да се спие, 25 датума мислам дека беше, као си ги плаќате трошоците, тоа 4000 евра. Па ти снајди се како ќе ги вратиш тие, нели, во овакво, тоаш бевме деца по 20 на 2 години. Стигнавме до некоја цифра да може да најдеме, ама не можевме на крај да најдеме све. Живот. Али тоа не сакам, знаеш, децава да си гаат некои илузии дека мене ова ми е супер, јас сега ќе се бавам со музика. Жртвата што луѓето што успеале во бизнисот ја на музика со музика што они сакаат да свират, најчесто е многу голема. Многу голема. На лично ниво, на финансиско, материјално, на секакво. Затоа што кога ќе видиш ти еден единствен бенд кој што можда можел да живее од музика во Македонија, се Бернес пропаганда. Луѓе кои што свира одлични фестивали, луѓе кои што беа
во времето во кој што свира мега атрактивен бенд, мега популарни на не на балканско, на европско ниво. Значи да, со има големи фестивали цело време. што патем битно е да се напомене бенд кој што твореше на македонски јазик. Да. Сега Дина Јашари гледам сега да има настапи исто на македонски, се надевам дека стварно ќе му тргне на девојчето и ќе иде добар правец нејзиното. Мислам дека посветеноста што некој, пошто и да речеме ја знам Дина, некој нивото на посветеност што има толку млад човек за компонирање, за затворење, мислам дека апсолутно дополнително што таа музика не е, знаеш, не е агресивна музика, таа е radio friendly музика. Ама пак си има некој по-инди, по-андерграунд дух за да биде доволно интересна за сите. Дина Јашари ја слушаат металци. Тоа луѓето мора да разберат. Зашто? Затоа што има таква енергија во оваквото. И мене би било многу мило ако, знаеш, утре ден имаш некој поалтернативен тип на поп изведувач од Македонија што успеал, затоа што ние немаме таков изведувач кој што можеш да речеш дека Па не знам ни пред Дина дали имало некој што пред е Дина сличен. некој што е, да, дефинитивно и во однос на правец во она што она го пре, не би рекол дека имало некој сличен. Затоа што луѓето што од Македонија успеале да речеш посериозно се пак некоја страда, не знам, Тоше Каролина, кој Да, и морале на српски да речеме да пеат за да се Мораш да слушаат правиш- низ Балканов. мораш да правиш компромиси затоа што тоа мислам дека луѓето не ја разбираат таа не разграничуваат што е изведувач, а што е да речеш бенд или артист. Затоа што изведувач е производ на индустрија, каде што некој друг ти пишува текст, некој друг ти пишува песна или се купува веќе готова песна од Грција, не знам, Азербејџан, Филипините или кај да, и ти си правиш некоја верзија тука, каде што твојата работа е да бидеш посветен на изведувањето на музиката, да имаш одредено однесување, да бидеш доволно лепушкаст, да бидеш, знаеш, не сакам да се разбереме погрешно, луѓе не разбираат колку е тој дел тежок. Дека ти треба да си, не знам, нон-стоп фин, треба да си нон-стоп приемшив пред камери, треба да си едноставно кога ќе стигнеш во тој некој појак ешалон, можеш да изгубиш и дел од себе. Тоа е после бубањ, мислам, баш онака на лента ти е животот. Апсолутно. Не, мислам, не сум живеела нешто такво, ама тоа е веќе бубањ. Види, кога ќе видиш Тоше пред да умре на неколку интервјуа, кој што беше младо момче од fucking 26 години, разбереш, му беше преку глава дојдено од што мора ова и ова, затоа што од една страна и не можеш да се изразиш како што сакаш, ама па тоа е цената што ја плаќаш за популарноста, хонорарите и другите работи што доаѓаат со тоа. Вагаш што ти е битно во животот и тоа е тоа. Ама од друга страна некој што е артист, што прави авторска музика, кој што се грижи за свој автентичен израз, колку и да тој израз, не знам, да ти звучи на ова или она, да си каже што му лежи на душа, во Македонија, освен Бернес пропаганда, пак ја кажам, немаш ти некој бенд кој што речеш, ова е мега гига супер бенд. Нимаме андерграунд бендови, не знам, Disease, Ангза, компанија што прават 50-60 датуми, ама тоа е еден уникатен тип на сцена, каде што многу тесно врзано постојат во рамките на таа сцена и битно е за да ти правиш 50 датуми, ама од друга страна тие луѓе носат 50 бендови од текот на годината во Македонија. Да не разбере са некој млад дека не треба да имаат бендови, туку нема ни јарени и паре. Не, само Моралов да единствената работа е што све е подложно на промена, тоа што со кој што се соочувала мојата генерација, можеби нема да се соочи оваа генерација, ама до сега немало, знаеш, со пријател неодамна зборев за негови пријатели кои што биле на турнеа од кај нас. И викам млади деца и се вратија разочарени, јаве спиевме на Патос, смрди у комбе, не знам, пошто сме 700 машки у комбе во едно друго, знаеш, додека се стигне до тоа ниво на, не знам, некоја стабилност, треба многу да се истрпи. А кај нас немаш некој бенд да речеш овој готово, овие живеат од бенд, ова го прават, тоа навикнати се. Се многу бендови што отишле од турнеја на Македонија, ама никој нема да речеш некоја
Game Changer турнеа, после ова се познати и после ова ги викаат на фестивали во Словенија, во Хрватска, барем и на балканско ниво, освен евентуално Суперхикс да речеш, ама пак не се тоа луѓе што живеат само од бенд. Не си мислам дека никогаш не живееле. А како беше, мислам, како од Fury до Trendkill? Па Зашо се некако брзо беше беше транзицијата. Транзиција паралелно бев во двата бенда еден период, додека постоеше Фюрион таму, додека 2016 пробувавме да го одржуваме жив со некои нови членови што не ни успеа, што е сосем окей. А Дамјан, гитаристот и основачот на Trendkill, ми е кумашен, значи сме исто друг и он е дете од Орце. И нивниот пејач си замина за Русија да живи кој, да не знаеш некој, 2-3 пати ај да пробаш. Ја реков, не можам да пеам во два бенда, доста ми е со девојки од еден бенд, не можам да постигнам, што ќе биде со два бенда. Али беше шала на страна, пробавме, имаше одлична хемија, и тоа, си продолживме, си терам. Со тој бенд ти спот имаш снимено само приградски хардкор, нели? Или имаш Имаме уште уште некој еден спот? бенд, уште еден спот. За Не бил Destination толку, Fact. не бил толку Да. впечатлив, го немам гледано. Да, спотот е супер, го снимаше Стефан Рајхел, го монтираше Стефан Палитов, многу мене ми е можда и омилениот спот што го имам некогаш снимено, ама не е бази, не е тоа баш нешто вау за наша публика, али да, со Trendkill имаме два спота, се надам годинава и трет како најава за третиот албум што Во треба. 57-ица ли го снимав? Да, конкретно пази Бидејќи се. беше само внатре снимено. Беше во автобус кој што има возено 57-ца, зашто да тврдиш дека нешто е 57-ца кога автобусот се менува 100 пати. Само се менуваат таблите, ама Зашто таблата е кај тебе. Да, конкретно ЈСП извинете. Си имам украдена табла од автобус. Ако треба ќе ги платам тие 175 денари. Ама јас го имам конкретно кога влеговме во автобусот, пошто тоа е во Ѓорчево кај што е мање више гаража и гробишта за автобуси. Јас го познав автобусот дека на вистина има возено 50 затоа што некој што толку голем дел од животот има посветено, знаеш, таму си знаеш и автобусите. Беше во автобус, во Браво. Да, и толку автобуси браво. Што е битно и Двете- винјак имаше во спотот. Толку. Двете Така, локации што не се имаше битни. винјак. Не сум Имаше грешка. како? Пак тоа што ќе кажеш, помошта од другарите, видов многу луѓе што ги знам, Апсолутно. така што Знаеш колку е просто особено за таков да речеме панкерски спот. И брат, снимаме спот, не знам, ќе донесеме 5 кила бамбус, дојдете. Еј брат, нема гајле. Ќе донесе некој уште кило ракија, ќе не брат, јас дайте по 100 да нарачаме кебап и нешто. Обично искачање со малце поише ракија и вино и урлање, тоа нема. Trendkill е малце поразличен од Furion, е хардкор, па дури приградски хардкор е хардкор панк може да се каже. Па така, по Ако панк сум- рок numер, апсолутно. Така барем звучи. Јас Жанровски, музички експерт не сум, ама тоа што слушам. жанровски е поинаков бенд, дефинитивно. Ама па многу ми легна и тој правец на музика како многу млади, лесно се снајдов. Има некоја така по примална агресија, не е толку изразот уметнички како што знае да е во стандарден метал бенд, иако има многу елементи на метал музика во нашиот бенд, ама по пристапот кон компонирање, пристапот кон прајање песна ни е многу по панк рок него метал. Не ги мислиме песните, например, разликата со Furion, лелепа песна, па сега ја разглабаме 4 месеца, па ќе ја правиме, па чека овој дел види вака, па овој дел види класични металски муабети, тука генерално ние и видете го рифов прави тупа, напиши текст, тоа е тоа, мислам, не дека нема толку филозофија што мене од аспект на човек, па кој што имам проблеми со трпение, генерално многу повеќе ми одговара. А свириш ти некој инструмент или по пеењето си бил секош? Јас не свирам инструмент, затоа што
Не ме бива. Не дека па и за пење нешто во животот ме бивало, ама, знаеш, треба некој дебел да помогне се влече опрема едно друго, па еден бенд, втор бенд ќе ме земат, Ке се принаучи човек со време. ќе се принаучи. Мислам дека барем пази, во овој правец добра работа е што можеш да научиш некои ствари, односно тоа не знам, да одржаваш глас и слично, пошто малце поинако од обично пење. Ама генерално, ако имаш долно харизма, ако долно си посветен и ако емоцијата ти е долно искрена, супер ќе пројдеш. Не мора да си Терос Рамадзоти. И да имаш одено на часови по музичко, предпоставам, и дека доста од луѓето со тебе што биле по бендовите, не баш сите имаат сега музичко завршено. Не само што не баш сите, најголем Може дел никој нема завршено. Најголем дел, освен Јован, со кој што свириме сега, кој што е на музичка академија во Штип, јас со некој образован музичар, немам свирено во бенд никогаш, не. Мислам дека Иво и Мики само беа на некои тие Enterprise приватни школи за гитара као деца, кај Дарко Тасев, ако не се лажам. Но генерално се само ги сите така. Ми тоа мислам дека не е само кај нас. Најдобрите, барем по мене, најдобрите музичари не се оние што се, не знам, некако образовани. Затоа што барем во метал, во панк, во музиките, јас што ги слушам, слушам све, да речам, во правците што мене ми се важни, многу поважно е некоја искреност, некоја емоција, него кој колку знае да свири. А и за чудо, па технички како се развиваат луѓето, голем дел од луѓето што се самуки имаат многу подобра техника од голем дел од луѓето што се, не знам, образовани. Може зашто музичари. е немаат и таа напнатост да не сгрешат нешто, па нешто што си учил како да го примениш. Апсолутно држи вода. Пошто нели солфешот и што и да си учил на музичко, многу ќе ти се најде кој ќе свириш умало браво. Апсолутно. Таму ќе ти се најде, Миле. ќе ти се најде мили или драги да ти дадат по некој раки и тоа е тоа, не ти И треба нешто такси за дома. Сега След да... 2019 такси за дома не се овие цени. не, никој пешки ќе оди, ќе лазам. Нарочито луѓето како мене што живеат многу далеку од центарот на градот, таксито е луксус кој што го заборавме. Заборавме како изгледа сите што имаат подалеко живеено. Сега Знаеме другава како е. страна од твојата музичка кариера. Ти си и диџеј. Јас сум ДС. ДС. Дугме стискач. DJ подразбира некој што носи винил, некој што знае да комплетира, не знам, одреден број на beats per minute со друга песна што ќе има исти beats per minute. Јас редам листа на Винамп, ја пуштам и сите си поменуваат подобро и мислам дека во голем дел сум многу подобар од многу DJ, пошто никој не му гајля за beats per minute, него мислам дека една метрика што луѓето треба да ја мерат е Ерзана per hour, тоест колку песни од Ерзана можеш да пуштиш во еден сат за сите да се поменат најбро. Знае ли Ерзана дека постои некој тука во Македонија уште толку што го гаи нејзиниот лик и дело? Јас мислам дека знае и мислам дека е голема срамота што не е подготвена да направи камбек. Тука има митови легенди, Маши не и давал, она сакала, не знам, Џо Бајден има забрането ради whatever, ама криво ми е. Знаеш зашто ми е криво? Од кој аспект луѓето треба да го разбера тоа дека не уопште наивно. Затоа што во еден период на, не знам, Ерзана, Каролина, М2 и слични продукции, ти имаш некој период каде што имаше некаква поп естрада, која што прави музика, која што имаше еден уникатен македонски израз. И ти имаш македонска музика која што не беше стандарден глупав шаблон кој што мислам дека кај нас во многу поголема криза денеска е естрадата него што е андерграунд сцената. Голема и тоа може би веќе 10 години и повеќе ако не. Сите го вадат тој одвратно глупав Сан Ремо балада 70 години стар стил. И тоа мислам дека е толку пречвакана што не знам како влегуваат у студио и не сакаат да си пукаат во двете колена. Не знам кои тие песни ги пишува и како овие артисти сакаат да ги, изведувачи сакаат да ги пеат тие песни.
А многу луѓе не разбираат дека естрадата и андерграундот се заедно врзани. Ако ти имаш квалитетна култура, ќе имаш и квалитетна контракултура. Зошто? Затоа што, глеј, ова се случува, ова е мејнстримот, секогаш ќе имаш нешто што сакаш да е контратежа на тоа. Глеј, овде алтернативното. Не може едното без друго да постои. Апсолутно. И чудно е што кај нас, колку и глупаво да звучи, што андерграунд сцената не е во некоја голема криза. Ти имаш многу млади деца кои што прават некаков тип на алтернативна култура, без разлика дали е музика, графити, тетовирање или било што. Од друга страна, она што тебе ти се сервира како мејнстрим денес, во споредба со тие некои времиња доцни 90-ти, рани 2000-ти е за срамота. Ти немаш оригинална песна да речеш чекаме моца, ова звучи супер. Не знам да ти го пуштам кој да е денеска, ќе си речеш, супер, ова песна од 95-та. Не, песна е 2017-2018. Истиот тој Сан Ремо тип балада, јас те сакам, ти ме не кеш, ти ме остави. Боже Господе, до кога? Не, јас не знам текстовите кои ги пишува. За музиката не можам да коментирам, ама баш заслужав на Макфест, што и срамота. Ги заслушав текстовите. Значи Мислам тоа дека најмал, дали ги бираат вака, ти најмалце имаш таленти. Тоа е тоа. Не. Бум. Тоа кога ќе видиш, например, стално ја земам како пример Каролина Гоча, врвен изведувач, мислам, апсолутна дива. Земи ја песната без оглед на се, анализира го текстот. Текстот е на Ружица Брчиовска, дарија. Кога ќе видиш дека тој текст да го преведеш на сегашен јазик за некоја поп песна, нема да успее затоа што е светлосни години понапред од све што во моментов се случува. Самите спотови какви беа, сега кој ќе ми текне сега како спот што се пласира. Немаш ни начин на кој, како да ти кажам, шаблон, тоа е дури естрадата, што е да речеш, поалтернативната естрада, во самата естрада, не знам, трапери, рапери и слично, пушти ми било кој спот, ќе ти го пуштам истиот спот од, не знам, Chief Keef или, не знам, Drake или кој да, јасна инспирација да крпиш од негде, да земеше многу легитимен модел, ама знаеш има во најголем дел од тие спотови имаш нула оригиналност. Самата песна, самиот, ова е алгоритмот, тоа е тоа, како тотал. Мислиш тоа глобално дека се случува или ние некои глупави трендови следиме? Мислам дека се случува глобално. Мислам дека се случува глобално и многу сакаме да се оцрнуваме сами себе. Ова само во Македонија дека се случува. Дека глупоста дури ние ја измисливме, кога од нас почна. Да, апсолутно не се случува само кај нас. Дополнително една работа што работите што јас ги следам, да речеш, тоа што е алтернативна андерграунд сцена, во Македонија е многу посилна од, да речеме, во Србија, во Хрватска. Кај нас имаш свирки во главниот град кој што не е николку Загреб, 4 пати е помало од Белград, на кој што ќе дојдат милион деца ќе си поминат супер. Во Белград свирките се со по 100-120 луѓе преку сила во најголем дел од случаите, затоа што не знам, има великоградска суета и слично и сите се раскарани, не знам, глупости тотално. А од друга страна нивната естрада и сплавовите, тие се веќе баш силни. Таму се одамна, од таму почна. Дефинитивно. И каква е побарувачката, ќе ја прашав, и како се поменувате на тие журки со Секси Марса? Гледам цело време си пуштате, слушате македонска музика. Знаеш како глупо ми е да го кажам ова, ма ќе го кажам ова. Имаше еден празен период од 2002-2003 до 2014-2015, каде што јас апсолутно не знам негде освен на рап журки. На рап журките мора да ги пофалам, затоа што секогаш се гаело и домашен правец. Јас не знам апсолутно некој до таа 2014 кога јас и Марса почнавме да пуштаме овакво музика заедно, некој да пуштал македонска музика некаде и нешто да се случува на, знам за 1.200.000 XU журки низ Скопје, ама не знам за ниедна таква. Знаеш,
колку и тоа наивно да почна, денеска имаш кавер бендови што го свират тоа, денес имаш од 3-4 дискотеки во Скопје и поголеми кафичи, такви вечери, и глупо ми е да кажам, леле од нас почна, ама извинете дечки, стварно од нас почна. Така да не е тоа наивно, тоа све почна од Бета Хаус кафич што го држаа момците од Тезга бенд од Бета Хаус, сега како и да се викаат, не знам. Беше многу кул, многу отворено место кај што другари сме сите, дојете брат, ќе ви дам пијачки, лупнете лаптопот и газете. И тоа почна од доаѓаат петорица на журка што ти се другари, доаѓаат, не знам, го препунуваме кафичот што окей, тој кафич собира 60-70 луѓе во лето. Ама знаеш, ваму таму и стално било каде да го правиме тој наш концепт што го правиме од 2014, стално супер си поминуваме. Мене ми е мило што денес имаш еден куп бендови кои што нели пак ние сме едни од поглавни виновници, колку и да е тоа наивно за некое воскреснување на подзаборавена македонска музика, која што во тоа време апсолутно мислам дека беше многу поквалитетна од тоа што е денес. Збориме за нешто што е естрада. А доаѓаат млади деца што се родени после хитовите на тие журки да ги знаат песните? Апсолутно, што мене ме чуди. Што мене апсолутно ме чуди да ми дојдат луѓе 2002, 2003 и да ми бараат, не знам, молим те, пушти ми, ајде да не ја земе Ноќна кралица хит над хитовите, ама не знам, ќе ми бараат нешто по-бизарно, типот на PS или нешто, и си као, чекай бе мали. Песна излезе. Песна беше хит пред да се родиш. И мислам дека е супер што тие млади генерации ги откриваат тие, знаеш, песни кои што штета што ти денеска немаш радио, немаш некаков тип на медиум кој што ќе се згрижи тоа да биде пуштено. Не, имаш 90% Дуа Липа и било што е камон, најдосадното нешто на планетата Земја. Да, и исто со све друго сега да, нели? Мислам, тоа е поп музика шаблоне, ама не е дека сме немале. Па не е ни нешто посебно. Поп музика што е сега во несвест да падеш, сите песни се исти од прва до последна. Мене вака, ако мене вака ме прашате. Честно исклучоци. Не знам што слушаш од поп музика. Интересни овие две спротивставености се твоиве, со од една страна Фјурион, Тренкил и од друга страна Ерзана и Каролина. Особено Каролина често ја спомнуваш. Би снимал ли вака да речеме дует со Каролина? Во секое време би снимал било што со Каролина Гочева, затоа што мислам дека е последна од својот вид, да не речам. После Каролина не можам да посочам на некој млад изведувач или изведувачка да речам ова е господин или господи, ова е тоа. Ова е whole package. Мислам дека Тоше беше еден, после него апсолутно од мажи не можам да речам леле ова е тоа, браво, ова е тоа, ти си изведувач, ти си, знаеш, некој што се грижи да успее, да е музика, да е интересно, да нешто, некаква естрада да прави. И мислам дека Каролина е последна од својот вид. После незе не можам да речам ни за некоја млада девојка, леле браво, ти си царица. Дали може би имало некој изведувачи кој што можеле да станат, а не им се дадени шанси, сигурно и тоа постои, ама не знаеш. Сега тоа се приликите. Тоа е живот. Значи ти оди со работката со битолчани. Да, и на работа имам многу колеги. И љубовта взаемна. Да, имам и многу колеги на работа исто битолчани, цел живот работам со битолчани, дури оние кои што се басисти, ама да. Да се живи здрави. Да се живи здрави. Нели некој тебе и тоа да свири. Некој мора и бас да свири, некој мора и евано да работи, тоа е животот. Имаше ти песна заедно со Дон Плеја? Да, со Филипче бевме колеги. Со Филип. Дали ти тоа е единствената песна ти што имаш снимена? Мање више да, ама ја не имам и некој за фрканци снимано, ама и кеф ми е, не знам, пак би работел со тие момци зашто се подаа скроз луди. Подбево зашто се МВР во тоа време, па и Trap the Fuck Up и како и да беа, па се поделија, па не знам еден куп, ама
многу ми беше забавно во тој период кога што сум се дружил со мислам Марсе делумно од таа екипа што ми уште еден од поблиските пријатели во животот и ми беше мега интересно да се дружам затоа што колку и тоа знаеш е несвојствено за металци и панкери, не разбираат колку луѓето имаат панк рок во нивното понашање и во нивниот пристап, затоа што е брат, тоа глупости збори. Супер, снима 100 песни годишно. Знаеш кој снима 100 песни годишно? Никој. 97 нека се ѓубре, 3 ќе бидат добри. Секоја че, значи во тоа време кај што работеа Дон Плеја, Кицо уште што работи, Марси компанија, значи и тие неколку млади деца околу нив што се знаеш, колку и тоа да е хаха хихи шоу, повторно ќе кажам, тоа е многу повеќе шоу него што е да речеш, вау, ова е најдобрата песна што ќе ја слушнам некојаш. Не, ама луѓето не разбираат и тој сегмент дека е многу важен под А да постои и под Б е многу важен, многу тежок за да се фура на долг рок. Затоа што у даден момент знаеш, ти ќе бидеш смешниот чичко со 30 кусур години кој што пак треба да навигираш да бидеш интересен и да бидеш свој во тие води. И тоа е многу тенка границата да бидеш будала и интересен. Апсолутно. Мислам дека мора си малце будала да си интересен. Ама... Треба да бидеш малце будала, нема не онака да како беше тоа, не да ти е кринч од да нема на некој кринч кој ќе те гледа. Кринч тоа е многу јак израз на млади, бе. Не знам од каде сите го попримивме тоа. Не Кринч, што убила ме туѓа срамота. Тук срам ме јаде. Треба да е така Мене ми нешто. е, јас знаеш како, ја многу во животот поштувам луѓе што се свој будали. Затоа што не треба да се оправдуваме за тоа што сме. Види, ама Освен тоа ако не сме Мирко Попов, тогаш може да треба да се оправдуваме. Ма тоа со тек на време се гледа дали некој глуми интересен или будала. апсолутно. Ана Голешка беше во исто во мојот подкаст и ја немав многу одамна видено и после ја видов на Камени мост, се сретнавме едната навака, другата на. Така и Ана играше. И јас сваќам дека Ана ја знам 10 години и она е таква будала. Јас И ти не ја знам можеш 15 цел живот. и ти не исто. можеш да глумиш цел живот така. Така што Апсолутно. таков тип на будала е секојаш добре дојден. Апсолутно. И тоа не може да се одглуми. Затоа велам Една од битните работи, барем во Македонија, тоа сум го сватил во начинот на кој што функционира наша метал, панк. Пази, генерално кога ќе земеш надвор од Македонија, ти имаш метал сцена, па панк сцена, па подсцени на металот едно друго. Не, во Македонија тоа не постои, тоа е добра работа. Зашто во Македонија постои андерграунд сцена. Луѓето што ќе дојдат и на хардкор панк свирка, кидат и на метал, кидат и на рап свирка и тоа е одлично. Тоа е одлично од аспект затоа што луѓето се поотворени, разменуваат идеи, се дружат. И тоа е супер. Тоа не функционира во поголем дел од светот така. И кој си е будала на свој начин, кој си е екстремен на свој начин, многу добро проаѓа на сцена. Затоа што колку и ти да си навежбан, и бркаш звук, не знам, и си некој опасен артист што прави прогресив, не знам, ваков метал или пост, нешто што и да е, многу брзо ќе те провалат луѓето ако не си доволно искрен. Да, Бендот ќе ти постои 2-3 години. Глупо ми е да зборам за други бендови, ама знам едно 10 такви кои што беа мислиш што имаат и поелитистички пристап Да, да, кој да, ние да, што да. правиме вие глупи пошто ти не знаеш инструментов Апсолутно. како се свири. апсолутно. Тоа го имам приметено кај нас, мислам тоа сигурно секаде го има и за музичари, ајде луѓе што се писатели, било кој што е во некој сегмент од уметност, што стварно ми се серал такви луѓе втор пат не сум отишла. Као јас сум дошла, сум платила и 100 денари да биле тоа да ти испоштувам, па сега дај да умрам ако не знам клавир да свирам, знаеш. Апсолутно, знаеш тој дури убавата работа е што во андерграунд сцената брзо се филтрира тоа. Кој сака да биде елитист, супер, фати го авионот, имаш Скопје, Ајндховен, пресели се во Амстердам и биди, не знам, најпретенциозниот металец на сите времиња, или свири затоа што сакаш да свириш, затоа што сакаш да излезеш на сцена, затоа што сакаш да ти биде интересно. И толку е прост муабетот. Кај нас мислам дека малце, знаеш, тие бендови излагаа па збореа само на англиски, па не се дружеа со други бендови.
па беа многу важни. Што се сега тезга свират? 90% од нив. И ги свират истите 15 песни што ги научиле пред 15 години, уште се до некој глупа филм дека се многу важни. Свири си ја музиката, помини си убаво, поздрави се со сите, биди окей. Тоа е тоа што ти треба. Барем по начинот на кој што ја функционирам или како функционираме со нашата група или како Функционира Функционира- Орце царот, да речеме. Орце Стефковски царот функционира на многу повеќе начини. Морам да те прашам за Орце Стефковски царот. Тоа се Мислам дека не треба ни прашање да формулирам. нема што да се формулира прашање, можам да кажам дека во однос на ако за нешто сум се мислел во животот, тоа е сериозно да направам CV на кој што пишува 2 пати го имам организирано Орце Стефковски царот и да ме примат на било која работа затоа што мислам дека доволно животно постигнување, многу поголемо животно постигнување од сертификати, не знам 4 години бев во оваа фирма, сега сум Scrum Master или не знам имам Google Academy завршено или било што, не, 2 пати го имам организирано Орце Каде? Стефковски царот. Кои настапи на Орце царот? Двата настапи во кои што бев не ги имам организирано лично сам, сепак главниот плеймейкер во двата настани е мојот близок пријател Јовица Вилјановски по професија домазет во Аотеароа. Голем поздрав за јужната хемисфера. Јас бев оној кој што логистички најде каде, што, како, не знам, бројот од орци и слично, ама бев, да речам, во управниот одбор. Бев од тројцата најважни што го организиравме настанот. Еднаш беше кај мојот кум во двор во куќата на неговата баба близу, да не ја издавам локацијата, но ќе кажам 8 септември близу владата на тогашна Република Македонија. И втор пат беше во градскиот парк, кое што беше нешто исто така прекрасно, по повод враќање на мојот пријател домазет во Аотеароа со еден брзин, концизен позив: Орци, имаме волку пари, ќе дојдеш ли, нема проблем, дојде и the rest is history. Мислам дека еден од најгордите моменти во мојот живот беа тие 2 настани. И зошто го немаш апдейтирано CV-то до сега? Па и јас се мислам, знаеш, може и дека генерално работам и со странци повеќе во животов, може би нема да знаат да Може го... би треба да знаат. Јас мислам дека треба да знаат. А ако не дознале, ќе дознаат дефинитивно, затоа што таков тип на легенда е вонсериски, таков талент и изведувач како Орце е нешто дефинитивно посебно. Знаеш исто дека и он е натакана кај мојата хемисфера од Да. од Рачева. Знам дека он беше во... Сепак треба да се држим. Да. Знам дека таксито во тоа време 2015 кога организиравме беше 700 денари во правец. Мислам дека Ржаничин или Петровец беше човекот, така нешто. Али у секој случај една од најдрагите спомени на кои што редовно се навраќам. И тој момент луѓето никогаш нема да разберат колку е вистински панк рок. Орце царот е најпанк рок од сите Апсолутно. они што ги запознале и што мислат дека ги Апсолутно. запознале. Супер е тоа што слушаат, не знам, луѓе Рамон, слушале Клеш, слушале... Дали бире во Краси, комарот во Драчево да Не. те ги прашаш? Не верувам, не ни слушнале, затоа што тоа е тоа. Не... Како да ти кажам? Имаш ли ти некој твој комар од битисување во Нископјево или некоја таква баш најпанк кафана во која си бил? Не би, мислам, како да ти кажам. Значи сме не излагале- збориме сега за убаво јадење има у пар кафани баш добро. Убаво јадење во Скопје има сегда, да ти кажам. Нема многу лоши кафани во Скопје, ама вака некој супер underground немам фаворит да истакнам. Хилда, ја Хилда е легендарна, не знам, Дарданели така наречената на прелазот во како си каже, крчма во во Капиштец или Убац го обожавам исто секој време на најголи кафани во светот. Не дека
како да ти кажам, сите кафани мене ми се драги. Само да не удебар мало, толку. Поради цените или локацијата? Мислам дека и двете играат улоги. Не сум мераклија да треба да отидам у веци и да е затворено зашто некој шмркав натре. После јадење похованки. Да. Да ги потиш зајтините после минус 7. Зденката и маслинка похована. Не те прашам за кафаниве затоа што спомна самиот за Урца царот. Многу сакаме ние тоа, а мисламе што е боле што треба на 18 години да се надживее, дека не можеш денеска да го слушаш Урца царот и утре да одам и било кој хардкор бенд да го слушам и рок и било што. Зашо сме толку забегани во главата што сметаме дека и на 30 години некој треба во трло да биде? Тоа е многу добро прашање и мислам дека барем ај во хардкор панк не толку, ама во металот луѓето малку има тенденција да стануваат елитисти после Мислам во било кој правец од сцената, ајде андеграунд што е. Метал најмногу, јас таков печаток. Да, ама знаеш како имаш многу луѓе што го прават тоа, што ќе отидат вечерта претходно, не знам, на Орце и утре дента ќе отидат, не знам, да ги гледат Дизиз во гаража. И имаш луѓе кои што, знаеш, тоа го сметат за преглумавање, дека ти не уживаш тоа пошто го правиш ради некој фейк хир да бидеш интересен и слично. Ама на тие луѓе да им препорачам, не знаете што пропуштате и тоа е тоа што мислам. Супер е да си елитист, јас слушам само пост нойз, кор од периодот од 84-та до 93-та во Шведска. Супер, само напред, ама... Чим има пост, тоа е за... Јас слушам, не знам, Джера Мадановски и Cannibal Corpse. Некогаш и песна по песна. Така, да. Една Джей, една Cannibal. Како си поминавте тоа по сториња, беше најавено на Джей филмот дека ќе одите Супер. екипно. Апсолутно супер, сум многу јака екипа бевме на овакво и мислам дека луѓе што ги интересира музика, дека неделја треба да го погледнат, затоа што според многу луѓе кои што се ликови во филмот и се уште живи негови пријатели на Джера Мадановски и слично, мора да го сватат дека има многу повеќе искреност и улица и не знам работи што се пропагираат во панк, во не знам хардкор и слично на еден балкански српски начин прикажани во тој филм, знаеш, и затоа што и таму има многу работи со кои што ние сме се соочиле. Како приказ да е прекрасно. И на сите топло им препорачувам да го прегледаат, зашто е топ. Мислиш ли тогаш дека во јадрото, во корот на и турбо фолкот и сеше од сцената некогаш има многу сличности? Не само што мислам, тврдам. Тврдам дека има многу сличности, затоа што на крајот на денот... Нели кога збориме ние сме од улица, а ова сме, она сме, јас мислам дека многумина од тие што се сега ултра мега популарни луѓе у турбо фолкот, особено или што биле у минатото ко Јужни ветар, да, Шемсе и компанија, дека тие се баш луѓе од улица, баш луѓе со мака што негде имаат стасано. Апсолутно, први кој ќе видиш во самото отворање и второ во аспекти кои што луѓето не можат да ги разберат, затоа што не се позамарале да научат ништо. Ако имаш, не знам, скопски анархисти, македонски анархисти кои што на времето, не знам, правеа се уште ги имаш социјален центар Дуња кои што згрижуваат бездомни лица во тешки зими, помагаат директно на ранливи групи, без тоа да е некоја невладина, без тоа да се проекти, без тоа да се без никаква помпа и без слики. никаква помпа и слики, 10 текста објавени за тоа. И од друга страна, на истата страна на паричката, ама од другата страна на паричката на музиката ги имаш луѓе као Джера Мадановски, Тома Здравковиќ, кои што неброени пари имаат дадено на луѓе за кои што им требале операции, на просјаци, на луѓе да ги тргнат од улица и слично. Така што колку и да е музиката различна, колку и да е изразот различен, има многу повеќе сличности од што сакаме да признаеме, затоа што нели тоа е срамота ако ти не знам се уживаш во одреден жанр на музика кој што не се совпаѓа со овакво. На крајот сите луѓе тие се од Балкан сега, не може ние да мислиме дека едни ви имаат мајндсет на некој Шведска што живее. Апсолутно. Со истите проблеми, истите работи сме растени и растеме и живееме, тоа се луѓе што во 90-тите во
пикови на сиромашти, транзиции на сеја, кои едниве станале рапери, другите биле турбо фолк и пееле на сплавови. Што различно Апсолутно. имаат. Апсолутно, затоа што сите сме сркале што сика истата манџа колку толку. Нарочито во претходниот систем кај што немало, да, сега има големи разлики, но порано немало толку огромни разлики. Знаеш, голем дел од тие луѓе кои што ја формувале сцената без разлика дали андерграунд, дали турбофолк, дали све имаат исти животни искуства. Колку и да тврдат дека се многу поблиски од што сакаат да мислат. Барем јас така гледам на работите. Имаше предрасуди помлад која беше да речеме во средно, имаше потреба да припаѓаш негде и да имаш отпор кон одредена музика како што Апсолутно. многу правевме. Апсолутно, знаеш, од една страна не сме да се иземат и негативните влијанија на секој правец. Секој правец си доаѓа со, не знам, некој тип на однос, секој правец си доаѓа со некој тип на субстанци што се конзумираат, кои што сака нека кажува, така и во метал, во панк, во турбофолк. Денес имаме епидемија на кокаин, сите правци се исповрзани да речеш, ама генерално не сме да се, знаеш, колку и да сакаме да припаѓаме на некоја група, ние на пример го гледавме тоа како млади, леле, знаеш какви свои глупости овие пеат едно, друго, трето, како не има срам, и после сваќаш чекав, јас слушам Slayer и Cannibal Corpse кои што зборат за чекичу глава и убиство и слично. Има една, мене тоа многу ми смета, генерално прогресијата на македонскиот металец е после 25-6 да стане нешто многу освесен конзервативец и да објаснува децава денес, си расте на текстови од Cannibal Corpse, Morbid Angel, Slayer, не знам, Gigi Allen и Некако компанија. најдаш се тоа луѓето што се Како- крстат кога ќе преминат улица ки соборна и тоа Знаеш, не го свати. Знаеш како, не, да, мене ми е, мислам, религија си е пак интимна тема, кој што сака нека прави све тоа кул, ама да покажуваш према туѓо однесување колку е лошо додека ти го имаш истото и или полошо. И си бил мене ми покажуван е- со прст. Дали поради музиката, дали поради изгледот, нели во едно општество, како и да е. Апсолутно голем дел од младите металци личат на метли, што да прават. Генерално и стануваш металец затоа што си малце поружен од просекот. Вистината е таа. Сакаш ова ти сам за себе да кажеш дека си станал металец пошто си бил. Па да, бев дебел, неугледен едно друго и знаеш многу е полесно да се приклониш према металот него да бидеш и ќе излагам од диско. Види, јас тоа си го кажам сама на себе од кога се породив и многу се здебелив. Сега морам Сега е многу времето да за метал. Не, сега многу треба да се трудам да бидам харизматична, разбира. Кога си слаб, полесно е. Не знам, не сме било дамна слаб од четврто деление. Полесно е за пешачење, ама за се друго За не се е друго баш. не е ништо предпоставам, ама не. Генерално мене ми е тоа тотална глупост дека треба ние нешто многу да се делиме на тој принцип, као Многу детски муабети, мислам, многу детски муабети си после 5-16 години, мислам дека треба да се надраснат. Да, јас го надраснав тој момент кога на една соученичка Натали го напишав најдобриот состав во одбрана на турбофолкот и доби 5 на македонски. Ти го бранеше турбофолкот? Јас напишав во нејзино име дека го бранам турбофолкот. Кога И јас пишувајќи го текстот сватив леле се ова вистина. Турбофолк е закон. тогаш било the turning point. Да трн Како се апсолутно. вика и на ти се случува тебе, са не сакам да звучам ко ние, ама ти се случува некојаш вака зборувајќи македонски некој англиски збор да ти отиде? Well, actually, мислам дека ни се случува на сите, ама мислам пак дека сме една генерација која што колку толку се грижеше некое опшество во тоа време да се задржи некој ниво на јазикот. Денес гледам дека напротив се работи на децава да зборуваат први на англиски. Па тек после, не знам, 14-15 година да научат македонски. Она базичното. Да, Толку да, се што е разберат. што е малце трагично, ама тоа сме сите виновни како општество и треба поише музика на македонски, треба поише содржини на македонски. Не се инвестира во во квалитетни медиумски содржини од да речеш од држава која што ќе биде битно за тие деца што доаѓаат да научат, нели, нешто
на нивниот мајчин јазик, ама Ти освен музикава, друга работа што ја правиш, ми тикнува дека имаш завршена и висока школа на МИМ, ако не се Да. лажам. магистарски студии бе остварив. Така ќе му дојде. Со тоа што, да, тогаш беше како и МИМ, да се водеа. ама е ИКС, Институт за комуникацијски студии, практично. А имаш и за новинарство, односи со јавност, претпоставам ти имаш комуникација и односи со јавност, Не, колку што се во сеќавам. наше време беше менеджмент на стратегиски комуникации. Мене беше многу мило што се запишав таму, затоа што пак додипломските на Југоисточниот европски универзитет ми беа катастрофа. Се што беше добар професор од страна кои што беа оние visiting professors, посетувачки професори, не доаѓа во мојата генерација на која престана. Ама ика се беше супер приказна и мислам дека уште ги има тие програми. Да, мастерот, магистерските се уште постојат, не постојат додипломските, ама магистерските постојат. Мојата група даде изузетно, еден српски збор е исклучително добри професионалци. Затоа што голем дел од луѓето веќе работеа кога беа на магистарски, сите што завршеа. Работеше и ти тогаш во маркетинг, така? Да, работев, бев пилиштар 23-4 години, работев маркетинг во IT, попознат како 5 мејла неделно. Вистина, како ќе Вистина. Може да се... Се уште работиш тоа, се уште си Во моментов не работам конкретно маркетинг, работам за маркетинг решение во делот на project management за една холандска фирма што исто многу интересно. Ама пак генерално јас сум комуниколог по струка и кога ќе видам професионално во кариерата, комуникација ми е тоа што се бавам со потесна сфера на комуникациите, маркетинг. Ама генерално сум имал некоја среќа баш да работам, да речеш, во струката. А потечко е тоа да се работи со луѓе што се тука од Македонија или со странци? Апсолутно и едното и другото еднакво тешко. Глупаво е, знаеш, имаме некои предрасуди, особено луѓе кои што седат на едно работно место долго време. Јас сум имал среќата да имам подобри понуди, да менувам работни места, да работам со луѓе од сега да имам одвратни искуства и со странци, имам одвратни искуства и со македонски газди, имам прекрасни искуства и со македонски газди, имам прекрасни искуства и со странски газди. Мислам, муабетот е многу стандарден во однос на тоа кој како се постави, колку си ти важен во тимот и едноставно како е човекот што ја води компанијата или ти е предпоставен или како се поставени работите. Сакаме да гајме некои илузии дека знаеш многу е добро да се работи со странци, не само мој имам еден куп искуство кај што луѓе буквално пострада од работа со странци. Дали се балканизира кога дојдат тука и слично, ама не секако не ми представувало проблем да работам ни со странци, ни со македонци, така да никогаш не сум гледал на тие работи. Тоа веќе втор пат го спомнуваш, малце имаме ние проблем, некои многу сакаме да се подценуваме. Апсолутно. Што е првата работа што ја прават другарите кога ќе се преселат негде и како ви е доле, знаеш, како ви е. Што се дешава кај вас, затоа што не знам, ја никогаш не сум гледал одселувањето како никому не судам што го направил тоа, напротив, затоа што знам колку работиве во Македонија се тешки и како тоа може да влијае на луѓе и колку вистински животни проблеми на луѓе кои што имаат вистински животни проблеми со кои што можда јас или било кој друг не се соочува, навистина се решаваат кога ќе отидеш на подобро место, ама по друга страна е таа помпезност на јас успеав, ти си уште во бара, знаеш, мене ми било секојаш глуп. Има луѓе што тука прекрасно живеат и творат и работат и никогаш знаеш, тој комплекс на нижа или виша вредност. И срамотата и да не се успее ако отидеш негде. Да. И се вративте. Е тешко горе, да. Да со тоа со гори и доле. Ти од Радишани немаш некојаш порив да мрчеш доле таму, како е? Види,
Јас првен Радишани никогаш не сум го сметал за физичка локација, повеќе на состојба на умот и духот. Повеќе мислам дека е постои во една сфера отколку што навистина е нешто што можеш да го покажеш на мапа, така да никогаш не сум се такмичал на кој од горе, кој од доле, затоа што Мислиш ли дека овие другите не сваќаат ние што сме Радишани, Драчево, не, Ѓорче, тоа не се сваќаат. Не сваќаат. Дефинитивно како не сега кој е горе долу да некој кажуваме. е горе туку. долу, ама знаеш како имаш одреден став што го градиш со подолга вожња во автобус. Затоа што повеќе работи можеш да видиш. Најгнасните, најубавите работи ќе ги видиш во автобус. Како луѓе си наштетуваат максимално едни на други, како си помагаат максимално едни на други. И мислам дека што е поголем кругот од центарот на градот до, нели, каде што ти живееш и сите околу тој круг, малце на еден друг начин ги гледаме работиве. Не мислам дека мислам и животното искуство ме научи така дека малце поинаков ков сме ние од горе. Ние одгоре, да, нели? Ние од горе. Сега да не кажуваме одгоре одолу, ама стварно е така, кога повеќе од 10 километри ќе се возиш и кога да не претераме, Доволно е 7,5. Доволно е 7,5. Поздрав до сите мои од село Драчево. Ама сепак е тоа интересни спојки, имаш уметници, луѓе како нас, нешто измеѓу, имаш луѓе за останати во ране. Има луѓе што Да, им да, да. треба пасош да искочат од кај Апсолутно. мостот од Драчево. И таа е на, таа е на кохезија и таа е на помош и соживот е толку интересна што не може да се види, например, во еден капиштес, да речеме. Така, апсолутно се слагам и ако си доволно паметен во таква средина и можеш баш убаво го концепираш тоа што не знам, имаш поалтернативни луѓе кои што не име главната база да седат тука, ама тука живеат, си го ценат местото кај што доаѓаат, имаш луѓе кои што знаеш Си дека са брат локал, таму се на седат, таму си 84 одат. години ќе го најдеш пред штаб, пред истиот дуќан ќе го пие истото пиво. Ама ќе дојде гумата да ти ја смени на колата кој ќе се дупне. Секогаш ќе биде, да, секогаш ќе биде комшија, али знаеш дека стварно постојат тој тип на луѓе многу повеќе во, знаеш, и на голем дел од тие луѓе многу прилики им сеускратени. Кога ќе видиш ти на обрачот на градот што не е правило, например, надвор од Европа, надвор од Македонија и надвор од Балкан, немаш ти луѓе што се трудат да живеат во центарот во градот. Имаш луѓе што се трудат да Во живеат на центар на предградие. градот живеат сиромашни и странци сега, Токму реално така, да видиме. Кај нас е малце поинаку се. Во Македонија луѓето сакаат, не знам, елитата сака да е поблизу до центар, да е. Знаеш, се таму се случува, се таму интересно, да не треба да возам или слично, дебар мало да живеам, знаеш, да ме биде кирија 1700 евра за 25 квадрати, иако канализацијата враќа, ама нема везе. Ама пак мислам дека сме малце поинаков ков на луѓе, така, затоа што кај нас е обратна ситуацијата, во приградието живеат луѓе кои што се Ма работничка да не класа. требаше, никогаш немаше асисело. Значи, мене кој ќе ме прашаат луѓе од кај сум, јас кажам од Драчево. Нема тоа Апсолутно. Скопје па Драчево, јас сум од Драчево. Јас истото го сметам за Радишани, дека дури на Антарктик кој еден ден ќе отидам, кога ќе ме прашаат од кај си, од Радишани. Каде е тоа, викам? Снајди се. Не е каде е тоа, како е тоа? Фала ти многу, втора сезона што ја отворивме со тебе. Ми беше драго. Ќе се видиме пак во некоја таму, нека има 10 сезони, па ние ќе се видиме. Супер. Супер, ја во секое време сум отворен за гостување и небулозни изјави како што знам да дам. Фала ти. Тоа е тоа, чао.